По вчерашната најава за замрзнување на односите со шефот на државата, ВМРО ДПМН е денеска консултира правници какви чекори да преземе затоа што мандатот за формирање влада е во рацете на Заев. Според партиски извори не се исклучува можноста да се поднесе иницијатива до Уставен суд, но засега од штабот на ВМРО ДПМН се во правничка дилема. Што ќе прават? Во деновите додека СДСМ ги пегла односите со ДУИ. Во однос на позицијата на ВМРО ДПМН, морам да истакнам дека веќе е јасно кој го узурпираше мандатот во раци, кој го има мандатот за да се обиде, како што велија, состави нова влада, но морам да истакнам дека и во ВМРО ДПМН сите опции се отворени во наредниот период и секако ќе го следиме периодот на преговори кои што ќе го предводат партиите и согласно како ќе има нови моменти, ние ќе известуваме во јавност. ВМРО ДПМН се држи на иста линија со досегашниот председател на законодавниот дом Џафери и тврда дека собранието не е конституирано затоа што не е избран председател на парламентот. Џафери првично најави дека ќе свика собраницка седница откако од медиумите дознал дека Пендаровски го додели мандатот на Заев, но сепак се предомисли па ја одложи со образложението дека добил внук. Денеска истапи со нов став за телевизија 21, дека ќе свика седница кога тој ќе одлучи. Врз основа на моите надлежности, кога ќе одлучам, тогаш ќе ја свикам. Јас за сега немам никакви планови. Пендаровски пак вчера реагираше на овие ставови на опозицијата и Џафери и кажа дека мандатот не може да го чува во фиока. Според шефот на државата, прекршување на македонскиот устав ќе имаше само во случај ако мандатот во овие 10 дена не се доделаше на никој. Тој се повика и на Стојан Андов во 2006-та и Трајко Велјановски во 2016-та, кои како председавачи во претходниот парламентарен состав во иста ситуација како сега го сметале собранието за конституирано и без негов избран председател. А мандатите од тогашните председатели биле доделувани без барање писмена гаранција за владино мнозинство. Телевизија 24 изминатите денови консултираше и универзитетски професори. Одговорот беше дека уставот е непрецизен и мора да се толкува пошироко и пофлексибилно и да им се даде можност во следните 20 дена на партиите да формираат нова влада.